Со взаемна соработка на институциите на централно и локално ниво ќе се заштити општеството од евентуален екстремизам и сите видови на радикално однесување. Неопходно е да се сврти вниманието на проблемот кој ја тангира светската заедница, отворено да се дискутира и да се надминат поделбите, е мислењето на вклучените во дводневната работилница која се одржува во Куманово во рамки на регионалниот хаб на Западен Балкан, насловен „Мрежа на стилни градови“. Според податоците, досега не се евидентирани наши државјани кои учествуваат во руско-украинската војна. Проблемот на тероризмот не е ексклузивитет само за Република Македонија. Тоа е проблем кој сега ја тангира цела светска заедница. Позната е кризата со Исламската држава, сега е војната во Украина. Не се соочуваме само со проблемот на исламскиот и верскиот екстремизам. Денеска во подем се и десничарскиот екстремизам, денеска во подем е и левичарскиот екстремизам. Ние мораме да бидеме едно отворено општество кој сите овие работи јавно ќе ги дискутира. Јас ги слушам и коментарите на градоначалниците. Оправдана е нивната реакција. Но меѓутоа, дали ние направивме сѐ што може да направиме? Одговорот е мој не. Зошто тоа не го? Затоа што можеби повеќе треба да се свртиме према проблемот, а да заборавиме на одредени поделби. Сега сме, на жалост, поделено општество по политички, по етнички основи, по религиозни основи. Едноставно мора да најдеме некој заеднички содржател. Мора да најдеме нешто што ќе ни обединува сите. Дали ќе биде тоа некоја вредност која ќе истакнеме? Имаме многу вредности да истакнеме, околу која ќе се обединиме сите етнички заедници. Ајде да го поставиме прашањето, што се постигна со заминувањето на нашите граѓани во Исламска држава? Чиви цели, за кои идеали војуваа таму? Дали се тоа идеалите за кои ние зборуваме секојдневно? Не. Они одеа да војуваат и да штитат нечии туѓи идеали. Добро е тоа што денеска во војната во Украина немаме граѓани регистрирани од Република Северна Македонија кои учествуваат, било на руска, било на украинска страна. Можеби има заминато некои десничарски преку некои други држави од регионот, но од овде регистрирано наши граѓани немаме. Тоа значи дека ние проблемот на превенција, што го тераме веќе упорно неколку години, ги даде очекуваните резултати. Затоа што им претставуваме на сите работилници на граѓаните дека не е поента да ги потенцираме разликите. Поента е да ги потенцираме сличностите. Само така може да тераме напред и да живееме као држава со повеќе етнички заедници, со повеќе култури, со повеќе религии. Градоначалниците од мултиетничките општини истакнаа дека мора да се зајакнат капацитетите за надминување на ваквите проблеми, но и да се ресетира системот кој функционирал во поранешната држава. Куманово учествува на овој проект повеќе години. Имаме изградено локален тим во заедницата кој што работи на овие теми. Факт е дека мора да ги засилуваме нашите капацитети, бидејќи последниот случај во соседна Србија само потврдува дека сме уште далеку од целосна превенција на општеството од вакви несакани појави во општеството. Евидентно е дека постои булинг во училиштата, ќе мора истиот да се превенира, а за сето тоа е потребно многу повисоко ниво на интероперабилност и взаемна соработка на институциите на локалните и централните власти, и еден од главните заклучоци всушност се тие суштински и системски пропусти и секако финансирањето на единиците на локалните самоуправи, за да може да ги изгради дополнителните капацитети, да можат професионалци да се занимаваат со овие проблеми. Проблеми кои што ги држиме под тепих, не ги зборуваме, омразата, поларизацијата во општеството, екстремизмите, па да не речам и терористички можности од тие екстремизми кои што можат да настанат. Разговаравме неколку претставници од неколку општини, феномени кои што ни се појавуваат во општините. Ја го кажав мојот став дека основниот и главниот проблем е системот. Јас мислам дека во Македонија имаме дезинтегриран систем на функционирање на државата. Јас скоро 6 години бев опозициски градоначалник и знам како е да се биде опозициски градоначалник. Практично имате локална власт и централна власт, кои што, ако се од различни партии, за таа поларизација што збориме, има комплетна декоординација, никакви координирани активности. Дури, јас го кажував примерот во Гостивар, шеф на полиција станува во Гостивар тој кој што е најголем противник на градоначалникот. Единствен начин за изнаоѓање решение на вакви проблеми е да седнеме заедно, да размислиме како да го ресетираме системот, бидејќи можело да функционира пред 40 години и сега не може да функционира. Тогаш имаше местни заедници кои што функционираа, па потоа доаѓаше градоначалникот кој што беше авторитет и за судиите, и за обвинителите, и за полицијата на локално ниво, и потоа доаѓа централната власт која што беше скоро непозната за обичниот граѓанин, бидејќи градоначалникот и тие што се во местни заедници најдобро ги знаат проблемите и тенденциите, ако има такви негативни во општеството, конкретно во населба, во село или во град. Во Куманово, по настаните од диво насилје во 2015-тата е формиран локален тим на заедниците кој работи на спречување на екстремизмот и тероризмот.